Уште еден пациент заразен од хепатитис С. Со новооткриениот, бројот на заболени се зголеми на 11. Ниту зголемувањето на бројката не успеа да ја зголеми експедитивноста на надлежните. Дури во понеделник, во Штипската болница се очекува да пристигнат епидемиолози од Институтот за јавно здравје. Останува да лебди прашањето, зошто епидемиолозите од Институтот доаѓаат толку доцна, ако се земе во предвид дека првите случаи на заболени од хепатитис С кај пациенти кои лежеле на Штипска ортопедија се пријавени пред неполни 3 месеци, односно на почетокот од јули. Од Штипскиот центар за јавно здравје денес само го потврдија новиот случај. Дали меѓу новиот и старите, единствена точка на поврзаност е ортопедија за сега не откриваат. Велат дека работат, имаат одредени сомнежи, но со официални информации ќе излезат најверојатно во понеделник. Се уште нема резултати ниту од вонредниот инспекцијски надзор од страна на Државниот здравствени санитарен инспекторат, кој беше спроведен во изминатите 3 дена. И додека се бара изворот на заразата, паниката помеѓу пациентите кои во тој период биле хоспитализирани на Оделението за ортопедија е се поголема. Најголем дел од нив се на средна возраст, но има и постари. Според првичните информации, само еден од заболените не бил опериран. Инаку хепатитис С е заразна болест и се пренесува исклучиво преку крв, заразени шприцеви игли или несигурни здравствени процедури.